Со најновите денеска подпишени измени и со пополнување во правилникот за обновливи извори на енергија, рамноправни на пазарот со електрична енергија влегуваат и потрошувачите. Досега тоа беше можно само за производителите на електрична енергија, презентираше министерот Бектеши. Согласно правилникот, потрошувач-производител е доматинство, мал потрошувач, бучетски корисник кој може да изгради постројка за производство на електрична енергија од обновлив извор на енергија, при што производената електрична енергија ја користи за сопствена потрошувачка, а вишокот на производената електрична енергија го предава во електродистрибутивната мрежа. Измена има и во делот кој се однесува на дозволата за инсталирање на моќност, а тие се следниве. До овој момент инсталираната снага била 4 киловати за доматинства, ја зголемуваме на 6 киловати. 20 киловати било за малите потрошувачи, сега ја зголемуваме на 40 киловати. Дополнително потенцираше Бектеши, државата ќе обезбеди субвенции во висина од 30% од инвестицијата. Во моментов инвестицијата по киловат час е околу 800 евра, што значи дека за 6 киловати колку што просечно се доволни за едно семејство се потребни приближно 5000 евра. Објаснуваат од компанија која се занимава со монтажа на фотоволтаици. Во таков случај, доколку државата коректно ги исполни ветувањето кон сите, низиниот дел би бил помеѓу 1200 и 1500 евра, што според сегашната цена на струјата, за добар дел од семејствата е исплатлива инвестиција.